Откако ќе помине сиот овој страв од непознатото, а стравот го заклучува умот и става превес преку очите, ќе дојде време кога повторно ќе подзачистиме со светлина во себе и од почеток ќе ја откриеме слободата. Слобода. Дедо ми со тараби си го омеги дворот и така доби парче земја, ама го загуби светот. А потоа почна и тоа свое парче земја да го преградува и да им дава имиња на бавчите. А јас бев дете и најмногу ги сакав вратничките што ги спојуваа. Забодуваме колци, меѓници, цртаме карти со некакви граници и ставаме таму луѓе што ни буричкаат по торбите и не прашуваат каде патуваме, како да им е тоа стварно важно. „Gdje se putuje, Gojko?“ ме прашува меѓничарот во 5 часот наутро, а јас уште неразбуден му велам: „Дома.“ А си мислам, по земјава или угоре-удолу? Во просторот или во времето? Сега или секогаш и во веки веков? Векови сме далеку од слободата, затоа што сѐ уште од туѓите синџири се ослободуваме и не го чувствуваме во утробата клучот од келијата во која сме заробени. Забораваме дека кафето што го пиеме за да се разбудиме е содржано во талогот на дното од шолјата. Секој ден за неа зборуваме. Дури и да запееме се дрзнуваме. Само тоа го правиме болни, со страв полни, наместо со љубов.